Со концертот насловен „Звук на 2 метри“, вчера Филхармонијата ја започна својата концертна сезона, после долга пауза од дури 6 месеци поради ситуацијата со коронавирусот. Публиката имаше можност да ужива во ремек делото за два гласа и оркестар „Песни за земјата“ од Густав Малер. Како солисти настапија Корби Велч и Хајке Веселс, а Габриел Бебешелеа од Романија беше диригент, кој воедно во следните 2 години ќе ја извршува функцијата шеф-диригент на Филхармонија. Како и сите останати настани, поради пандемијата од коронавирусот постојат посебни протоколи за одржување на истите, па така и вчерашниот концерт се одвиваше според препораки донесени од Комисијата за заразни болести. Капацитетот на салата беше исполнет само 30 проценти, публиката беше на дистанца. При влегување во салата пред почетокот на концертот, сите гости беа на безбедна дистанца од 2 метри и се мереше телесна температура на секој од нив. Секако, како за публиката, одредени правила важат и за изведувачите на концертот. Сите музичари беа распоредени согласно параметрите кои што ги налага надлежната комисија.